Секој договор за минималната плата што ќе го постигнат работодавачите и синдикалците, владата ќе го поддржи, вели премиерот Мицкоски, кој го повтори ставот дека на владата и одговара зголемување на минималната плата, но таа како посредник во социјалниот диалог ќе почека прво да се договорат работодавачите и работниците. Според Мицкоски, бројките на Евростат покажуваат дека куповната моќ на минималната плата во Македонија е поконкурентна споредено со земјите од регионот, а потрошувачката кошница во државата, како што кажа, е најниска во Европа. Евростат има објавено за првата половина на годината куповната моќ на минималната плата колкава е. Ние се наоѓаме на средината и сме далеку поконкурентни, да речеме, од Бугарија, Србија, Косово, Босна и Херцеговина, Црна Гора, Хрватска, Албанија и така натаму, сме рамо до рамо со Грција, да речем. И единствена земја која што споредено прва половина 25-та со прва половина 24-та куповна моќ на минимална плата има зголемување. Кај сите има или стагнација или намалување. Според премиерот, стапката на сиромаштија во земјава и нееднаквоста на доходите се намалуваат, кој најави повеќе владини мерки за повеќе детни семејства и ги повика младите парови да се реализираат како родители. 2016 до 2024 имаме за 6000 помалце родени бебиња. Ако е една училница од 20 ученици, тоа значи 300 празни училници имаме сега. И ако една училница е долга 20 метра, имаме 6 километра празни училници. Прилика вака изгледа изумирање на една нација. Можеби има поединци кои што на социјалните медиуми, а се дел од оној талог на општеството за кој што зборувам, ке се исмејуваат, но верували или не, овој Джини индекс во Македонија во 2024 година за прв пат е под 30% во последниве 30 години и е подобар од, да речеме, европскиот просек. Коментирајќи ги последните статистички податоци за сиромаштијата во земјата, Мицкоски истакна дека стапката се намалува споредено со пред 4 години. Во 2020-та стапката на сиромаштија била 23%, во 2023 година била 22,2%, додека во 2024-та е најдобра досега и изнесува 21,9%.